Новостранска инвестиција во Македонија. Германската компанија за производство на сидишта за автобуси и возови Франц Килк инвестира во Титовско жилино. Во почетокот ќе произведува сидишта за автобуси за потребите на белгиската компанија Ван Хол, која веќе работи во Македонија, а потоа се планира производството да се пласира и во Европа, Азија, Америка и други светски пазари. Во Македонија ќе се произведува целото седиште, значи тука ќе има метални компоненти, тука ќе има CNC машини, тука ќе има заварување на овие компоненти, но истовремено ќе се прават и на влаките за седиштата. Значи целото седиште ќе биде изработено во Македонија и потоа ќе биде вградено во автобусите на Ван Хол, и тоа е првата фаза со околу 60 навработени, но потоа според нивните планови и она што значи големина на фабриките како во Полска, така и во Турција, планот е да се стигне и до околу 350 вработувања, со тоа што нема да се користи само Ван Хол како клиент, туку и другите произведувачи на автобуси во Европа, согласно на нивните договори, но ќе имаме тука и производство на седишта за железничката индустрија, што значи дека во иднина ќе имаме директен извоз и за Европа, и за Азија, и со Соединените Американски држави. Извршниот директор на компанијата истакна дека одлучиле да инвестираат во Македонија поради економската стабилност и едукацијата на кадарот. Првиот контакт со македонските власти беше остварен во 2015 година. Ќе започнеме најпрво со браунфилд инвестиција во постоечки објект. Со работа ќе започнеме на 1 јуни оваа година. На почетокот ќе има 60 вработувања во рамки на првата фаза. Почетната инвестиција е 7 милиони евра, а во Македонија се одлучивме да инвестираме поради стабилноста во индустријата и едукацијата на кадарот, кој според него се основа за успех на компанијата. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во контекст на оваа нова инвестиција на својот Facebook профил напиша: «Нема да дозволиме она што со години го градиме за граѓаните да биде уништено. Иако СДСМ максимално се труди државата да назадува и дополнително да кризира, ние и во овие моменти судбоносни за иднината на државата, обрнуваме внимание на она што е најважно за нив, а тоа е сигурна екзистенција и нови работни места. Таа наша борба е нашето ветување за секој еден граѓанин, и македонците, и албанците, и турците, ромите, власите, србите, бошњаците и сите останати, делат слични исти потреби и се соочуваат со исти или слични предизвици. Политичарите кои разединуваат со дебати за туги платформи направени надвор од државата, пред се бегаат од темите кои се најважни за граѓанинот тука, а тоа обезбедување на сигурна екзистенција. Токму ВМРО-ДПМНЕ се занимава со она што е најважно за нив. И денес можам да споделам една таква вест важна за граѓаните од Тетовскиот регион. Се исполни она што го најавив пред 2 месеци. Водечиот производител на сидишта за автобуси и возови во Европа, германската компанија Франц Кил, ќе започне со работа во жилино Титовско. Првичните контакти со оваа компанија беа остварени во декември 2015 година со поддршка од компанијата за производство на автобуси Ван Хол. Оваа германска компанија годинава одбележува 70 години успешно постоење во светот, а својата успешна приказна по примерот на Полска и Турција ќе пренеси кај нас во Македонија. Ова е важна инвестиција, особено што доаѓа во еден исклучително турбулентен период. Ние дури во овие моменти продолжуваме да се бориме и да обезбедиме инвестиции, наместо спроведување на платформи од туги држави, нови инвестиции за сигурност, извесна иднина и нова надеж за граѓаните, пишува Груевски.